Ке се одземе ли конечно лиценцата за работа на ЗАМП? Корисниците велат дека поради самоволното работење на ова граѓанско здружение трпат огромни загуби. Софтверот кој што мораше да го инсталираат се уште не профункционирал. Наплатиат колку сакаат и на никого не поднесуваат сметка каде и како ги распределуваат милионите кои ги наплатиат. Абсурдно е велат од ММА да ова здружение си носи одлуки за забрана за емитување на музика, иако според закон телевизиите мора да емитуваат најмалку 8 часа неделно домашна музика. Плакаме сериозна сума на пари, целиот овој измет период од 20 години и никогаш немало проблем на таа тема. Некогаш може би сме здоцнеле, господато зам ревностно не пропуштиле шанса да не плеснат на суд, си ги земале парите што велат србите милом или силом, парите се легнале на нивна сметка и никогаш не останале без пари од корисниците во Македонија. Згора на тоа, ова актуелно Министерство за култура направи нешто за нив што нас не ни се допаѓаше и кое што го нема никаде во Европа. Некој да ви нареди, како телевизија, да емитувате 8 часа задолжително музика. Се во интерес на авторите. И рековме во ред, ајде, во интерес на авторите, нека го имаат и тоа. Во Америка, колку за ваша информација, просечна цена, значи, велам просечна, која ќе се земе prime time-от и off time-от, е 35 центи по минута. Зборуваме за автори кои што ги пишуваат светските хитови. Нали, не знам, Ријана и така натаму и така натаму. Кај нас првата верзија која што беше пратена од ЗАМП по цена минута изнесуваше 750 денари. Значи, во Америка авторот добива 35 центи, кај нас авторите барат 750 денари. Дел од радијата, но и финансиски послабите телевизии може да згаснат поради последната одлука на ЗАМП за неемитување на музика од автори за кои тие се застапници, каде исто така има проблем, бидејќи нема точна листа на автори кои тие им ги штитат правата. Радијата кои што емитуваат музика, што да пуштаат? Нема што да пуштат друга. Значи, тие ќе треба да исклучат програмата и едноставно да затворат. Значи, кај нив проблемот е страшно голем, и бара интервентно решение, веднаш, бидејќи едноставно не постои друг начин на функционирање, бидејќи дури и оние радија кои што се говорни или говорно музички, повеќе од 50% имитуваат музика, да не зборуваме за музичките радија кои што имаат 95% музики, немаат можност да пуштаат ништо друго освен музика, бидејќи во спротивно, го кршат законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, треба да им биде одземена дозволата, зборувам за радијата. На денешниот работен состанок, речи си, сите корисници се изјаснија дека се за плаќање на авторските права, но само волијето на ЗАМП мора да прекине. Велат нивни представници не се појавуваат ниту на состаноците кои ги организира Министерството за култура, кој им ја издава лиценцата за работа. Јас не сакам да верувам, но се повеќе мислам дека во изминативе 20-тина години или веќе колку функционира оваков систем на наплата и ова здружение, се работи за едни големи коруптивни процеси. Коруптивни процеси не може да бидат само доколку се прават од страна на едно здружение на граѓани или приватна фирма. Овдека мора да се бидат вклучени представници некакви структури од државата. Се применуваше практика на оценување на условување на подпишување на добивање на определени попусти согласно подпишаните договори за реемитување на комерцијални канали, да, постоеше таа пракса, има случај поведени и очекуваме дека има некој привремено решение, очекуваме дека има и конечно решение и соодветна санкција. Од Министерството за култура вела дека службите направиле контрола врз заработењето при што имало и забелешки за што здружението добило рок да ги отстрани. Во моментов рокот од 60 дена тече и доколку не се коригираат забелешките, ќе им се одземе лиценцата за работа. Средствата кои што ги добиваат, а доколку авторот не е идентификуван во тој момент, делото негово не е идентификувано, и доколку делото се идентификува значи за 2 години или 3, дружението мора средствата во 100% да му ги исплати на авторот. Значи не може да одлучи дека ќе му даде 50%. Значи неприфатливо е тоа. Тој автор, ако во моментов не е идентификувано неговото дело, а се наоѓа значи на листата или во софтверот и така натака, значи он мора да го најде. Не е обврска само на државните институции, негувањето на јавниот интерес, негувањето на културата, македонското културно наследство е обврска на сите, вклучително и на здруженијата на граѓани,
вклучително и на овие колективни воздруженија, вклучително на медиумите, затоа што сите треба да се грижиме за јавниот интерес и не смееме да дозволиме да биде злоупотребен или да биде искористен за не, било какви уцени или забрани. Корисниците на авторските права на денешниот состанок во Стопанската комора, на кој повторно никој не присуствуваше од ЗАМП, ниту пак од авторите, потенцираа дека се прави притисок за да не му се даде дозвола за работа на второто здружение за колективно управување, кое во првичните разговори понудило драстично пониски цени.